16-годишната Меги Георгиева од Кочани е единствената девојка од истокот која што свири на хармоника. Растејќи во фамилија од каде извираат првите нејзини чувства за музиката, таа денес е насочена кон тоа да биде уметник. И за да се биде уметник не е лесно, но сепак таа изборот го донела многу мала, па дека таа е на вистинскиот пат, докажуваат нејзините успеси досега, како и нејзиниот труд и голема работа. Моментално средношколец во Државниот музички училишен центар Сергиј Михајлов Штип, а од особена важност е што овој центар е нејзината потпора, за да таа се протне на патот кон успехот. Учествува на фестивали по хармоника, а дополнително одлично свири и пијано. И обете комбинации за незе не претставуваат никаков замор, па она што останува понатаму е да ги достига најголемите успеси. Со почеток од 17 часот, утре Меги ќе настапи и на базарот во Штип, па штипјани ќе можат да уживаат во нејзината уникатност.